Дали водите здрав живот? Па се трудам да водам здрав живот. Колку често водите здрав? Секој, на каков начин? Секој ден припазувам на исхрана, број еден, број два, у теретана сум секој ден, значи освен недела. И еве денеска недела како ден го користам за возење велосипед. Да. Колку често го правите тоа? Колку често го правиме? Три пати неделно. На кој начин? Теретана. Да речеме, да. Колку често го правите тоа? Цело време, нели, така треба да се води. А на кој начин? Спортување, внимање на исхрана. Така да. Тоа е. Вежбаме, здрава храна јадиме. Студирам прехрамбено инженерство. И така, практикуваме здрава храна. Да. На кој начин? Спорт. Колку пати? На ден по 8-9 сати. Се надевам, да. На кој начин? Па, спортувам, се хранам здраво, според некои нормативи. Па се трудиме. На кој начин? Па на секој, со јадење, со вежбање и така. Да. На кој начин? Ама, брат, грешка сега, не водам јас здрав живот. Не водиш? Не. Се трудиме. Как, на кој начин го правите? Не, па, на кој начин, кажи, еви, пријателкава. Гледаме да јадеме повеќе овошје, зеленчук, па дури гледаме тие да бидат, да не се загадени, него да се органско потекло да имат. Се трудиме, еве, пешачиме, бевме до таму, ве видовме у центар, сега наваму пак не стасавте вие. Водиме здрав живот. На кој начин? Спортуваме, се храниме здраво, овошје, зеленчук. Така. Се разбира, како што можеш да видиш од тука. На кој начин го правите тоа? Со вежбање за здрава исхрана. Па да, колку можеме, се трудиме. На кој начин? Па го вклучуваме овошјето и зеленчукот пред се, свежите сокови, свежи салати, сезонски, тоа е. Добро. Многу сакам да водам здрав живот. Редовно спортувам, здраво се исхранувам, пијам многу вода и така.